Благица Павловска, која долги години опстојува на македонската естрада, раскажува како на сцената застанала со големо искуство уште од нејзините почетоци. Таа вели дека за разлика од времето кога таа почнала да се занимава со музика и кога се бирале само вистински таленти, денес естрадата е преполна со пејачи и нема никаков ред. Мајко наша Македонио, срца примат поздрав радосно. Македонската естрада е преполна со пејачи, затоа она што е добро не може да дојде до израз и нема некој ред. Ова го истакна познатата фолк пејачка Благица Павловска при неодамнешното гостување во Импродукција. Јас кога се појавив 92-а, значи, ние отпочнавме во Македонска телевизија, каде што имаше избори на пејачи. Одиш, па те слушаат, те преслушуваат, па дали можеш да поминеш и дали ќе пееш, дали имаш шанси да бидеш како пејач, да се представиш на тие фестивали. За разлика од тогаш, сега веќе не. Сега секој може да настапи на фестивал, на некој си ваков или онаков начин, да речем. Во секој случај, јас имам големо искуство за себе, јас влегов со големо искуство, на вистина. Сакам да кажам, и со пеење, и со однесување и така натаму. Павловска вели дека не гледа конкуренција во помладите пејачи, додавајќи дека секој си има свој стил на представување. Јас не ги гледам новите генерации како конкуренција. Значи, не може да ми биде никој мене конкуренција кога сум јас уникатна. Она си има свој стил. Сите имаат свој стил. Погрешно би било да се коментира околу тоа. Само кој како ќе се презентира, тоа е индивидуално. Значи, кој каков успех има. Таа апелира до новите генерации да бидат поразлични и да снимаат квалитетна музика која ќе остане да се слуша уште долги години. Гласот Божји си го